Денес пред пратениците е законот за јавно обвинителство, кој е темел на реформите во правосудството и кој гарантира неселективна правда и одговорност на сите. Правниот систем добива трајно решение без потреба од специјални институции и адхок експериментални решенија. Овој закон, но и другите закони важни за реформите, мора да се најдат пред пратениците. Мора да се обезбедат услови пратениците да се изјаснат по ова прашање и тоа да биде донесено. Никој не сме да се дрзне одново да блокира и обструира. Со тоа се обструира правдата, а државата се враќа назад. Мора да се обезбедат услови за гласање, затоа што долго се работеше нова законско решение, зад кое застана и нашите пријатели од САД и Европската Унија. Пред граѓаните ветивме правда и неселективна борба. Ветивме правда и неселективна борба против криминалот и граѓаните тоа го очекуваат и ова е шанса тоа и да го оствариме. Денешната седница е можност да видиме кој е навистина за правда, а кој за одбрана на криминалот. Република Северна Македонија продолжува со крупни чекори напред. Нема да ја вратат назад структурите кои се плашат од правда, кои се за одбрана на криминалот и обнова на режимот. Како одговорна партија, како одговорно парламентарно мнозинство, продолжуваме да работиме во интерес на граѓаните, на правдата и на државата. Благодарам.